sa 12.000 penzija ne može da se živi. Група пензионери од Тетово го блокираа булеварот Маршал Тито со што околу половина час беше оневозможен собраќајот за влез и за излез кон Скопје и се направи метеж во градот. Овој нивен потек е во знак на протест со кој повторно побараа линеарно покачување на пензиите од 5.000 денари, а минималната да биде 20.000 денари. Велат дека со сегашните примања едва и преживуваат. 16.300, 7.000 лекови плаќам. Дали треба струја, дали треба храна, дали треба обуќе, одеќе, дрва немам, ни дрвце немам. Скупотија многу, не може човекот ништо да јаде. И ние сме држава, и ние треба да се бориме за ова држава, не за... Со минимална пензија да се бориме. Затоа не избегат децата нас. Власта не неглижира. Не ни ги качува нашите пензии. За нивните джепови 78% има. Има пари. Пензионерите најавија дека поддршка за нивните барања ќе побараат и од меѓународни институции. До Европска унија, до Америчка амбасада, што овие тука сега нашата власт не има слуг за нас, ние мораме да одиме поатака да бараме помош од другите меѓународни институции да знаат какви пензионери има нашата држава. Пензионерите најавија дека ќе продолжат со протестите се до исполнување на нивните барања.